Ќе го вратите името сега? И изборни ветувања. Па да, ќе го вратиме. Кога ќе дојдеме на власт. Не сме ние. А кога ќе дојдете на власт? Па здравје Боже. Кога ќе ни изгласаат. Па некако не сакаат изгледа да го вратите името чим не ве гласаат. Па може и така да се рече, као да си се навикнаа на Северна, но ние правно и легалистички гледано не го признаваме тој договор и доживотно нема да го признаваме. По нашиот устав договори склучува претседател. Но уставот вели дека може да ги склучува и владата. Може, во случаи определени со закон, вика. Добро. Таму никаде не стои дека за идентитетски прашања владата може да склучи меѓународни. Да, но овдека имаше уредување на дипломатски односи, за тоа е министер за Апсолутно не може да склучи, затоа што доминус ac deus во меѓународното право по нашиот устав е претседател. Значи, е склучен ултра вирес. Знаете ли колку договори вкупно има склучено претседател на држава? Реално. Тоа не може да е. Тоа, па значи дека и сите минати се неважечки, тоа сакам да кажам. Дека авторитетот на претседателот и така е. Или вие погрешно ги интерпретирате законите, или немате автентично толкување. Уставот го интерпретира, нема таму што да Уставот предвидува дека секогаш може тоа да го прави и влада. И владата во случаи определен со закон. И тие случаи се номотехнички, не вика и во други случаи, туку точно одредени, да. Уредување дипломатски односи, меѓу другото видов дека е тоа. Тоа не е, ние имавме дипломатски односи со Грција. Ги уредува односите со Грција. Не е точно. Не може да ги уредува спротивно на волјата на народ. Значи, прво, тоа е друго, спротивно на ние велиме дали може да го потпише Димитров или не, на тоа застануваме сега. Значи не може да го потпише. Крај.